потпретседателе. Благодарам на одговорот, почитуван министер. Мислам дека бевме доволно јасни и дека одлично се разбравме. Целата интенција ни беше да не се повтори она што беше и со катастрофалните бројки, него и сето она што се случуваше во изминатиот период. Сега, според вашето мислење, состојбата е мирна и треба будно да се следи. Гледам дека во делот на, барем од тоа што успеав да го прибележам сега, дека е мирна состојбата во болниците и дека се прават напори до крајот на годината да се обезбедат доволни количини на вакцини, со кои што населението ќе се почувствува многу, многу посигурно. Бидејќи сметам дека ова е пандемија која што животно загрожувачка. И затоа мораме да направиме, ако има потреба, и да се обезбедат вакцини, што спомнавте, за трета доза, трета доза да се обезбеди, а посебно за овој Делта сојот, тоа ми беше и на почетокот го спомнав, за тоа што ги напаѓа младите категории на лица до 18 години, би алармирал, значи, доколку студиите го потврдат тоа, да се направи се што наша, односно ваша можност да се спречи, односно да се обезбедат потребните количини на вакцини. Јас немам дополнително прашање, само уште еднаш ќе повторам, да направиме се, да не се повторат сите оние поразителни бројки и сето она што ни се случи во изминатиот период. Ви благодарам. Немате дополнително прашање.